Јованче и Марика. Многу одамна на работ на една шума си живееше еден дрвосечач со неговата жена и двете деца Јованче и Марика. Тие беа толку сиромашни што често пати навечер се легнуваа без вечера. Една вечер дрвосечачот и неговата жена беа толку очени што решија следното утро да ги остават Јованче и Марика во шумата. Со малку среќа некој ќе ги најде и ќе ги нахрани, се тешеа обајцата родители. Јованче не можеше да заспие, па го наслушна нивниот разговор. И така следниот ден, кога родителите му дадоа последното парче леп и го одведоа него и сестра му во шумата, тој постојано фрлаше трошки по патот, не девајки се дека потоа ќе може да ги следи трошките и да го најде патот до дома. Кога стигна до најгустиот дел од шумата, родителите им рекоа на децата да ги почетаат таму, додека да соберат дрва за огрев. Кога се стемни, а родителите се уште не беа вратени, Јованче ја зеде сестра си за рака и рече: "Ајде, ќе ги следиме трошките и така ќе стигнеме дома." Меѓутоа тие не можеа да ги најдат трошките. Птиците ги исколвале, сите до една. Во темницата беше невозможно да ги пронајдат вистинскиот пат. Па затоа тие си направија кревет од суви лисје под едно дрво и преморени заспаа. Следното утро Јованче и Марика го продолжија нивното патување, но дури на дневна светлина не можеа да го пронајдат патот од дома. Лутајки стигнаа до една малечка разнобојна колипка. Колку е убава, се прашувам дали во неа што живее некој кој ќе може да ни помогне, рече Марика. Додека се приближуваа до колипката за да тропнат, сосема се изненадија кога видоа дека на вратата беше направена од чоколада, а ѕидовите од бисквити, кровот од марципан, а прозорите беа од прозирен шеќер. Колку вкусно! Јованче и Марика, кои за 2 дена не беа јаделе, не можеа да одолеат, а да не гризнат по некое залче од секаде. Додека тие се насладуваа од неочекуваниот оброк, забележаа дека вратата се отвори. И една добричка старица излезе и им рече љубезно: "Кој ли мојата колипка ја грицка сал? Не е зајак, ниту глушец мал. Туку 2 дечиња се тоа мили, влезете ајде, секој нека јаде што ќе најде." Јованче и Марика не чекаа да им се каже 2 пати. Најпрво јадеа вкусни палачинки, а потоа старицата ги одведе до 2 чисти и меки кревети, на кои заспаа само што ги допреа перниците. Но следниот ден старицата го покажа вистинското лице. Таа всушност беше злобна вештерка која го затвори Јованче во кафес, а на Марика и нареди да ги извршува најтешките куќни работи. Децата станаа затвореници, на суровата вештерка без надеж дека некогаш ќе се вратат дома. Едно утро вештерката и нареди на Марика да го запали огнот во печката. На девојчето и падна на ум една смела идеја, па и одговори: "Не знам како се прави тоа, ќе ми покажеш ли?" Мрмурејќи вештерката дојде куцајќи до печката и се наведна над неа. Во тој миг Марика ја турна внатре и ја затвори вратата. Додека старата вештерка се печеше во печката, Марика отрча да го ослободи својот брат. Потоа си ги наполнија джебовите со скапоцени камења и бисери кои беа расфрлени низ целата куќа и побегнаа. Кога стигнаа до брегот на една река, еден лебед им помогна да ја преминат, па така тие конечно се вратија дома, каде што нивните родители кои се каја што ги напуштија им посакаа добре дојде во солзи, прегратки и бакнеши. Благодарение на богатството таа на виштерката, од тогаш семејството никогаш веќе не гладуваше и сите се живееа среќно за секогаш.